Дали е голема градска средина или помало планинско место, учениците секаде се исти. Неизвестно е дали за 20 дена ќе го слушнат училишното звонче или пак ќе симулираат училница преку електронски уреди. Телма беше во посета на едно од местата кои што се на околу 900 метри надморска височина и се изолирани од градската врева, но и таму бројат ситно до 1 септември. На 23 километри од центарот на Скопје со 1300 жители, селото Цветово е место каде што училишната зграда е една од последно реновираните, а веројатно и најмодерни објекти кои што се наоѓаат. Ниту во Цветово не име се едно што ќе одлучи Министерството за образование и наука. Свесни се за ново настанатиот проблем со коронавирусот, кој буквално го промени светот во изминатите месеци. Но нивната средина, како и многу други места, има друг горлив проблем кој трае многу повеќе време. Товарот на онлайн наставата е преголем во средина каде што многу од децата, дури 70% од околу 140 ученици во Цветово, ниту имаат компјутер, ниту пак знаат да ракуваат со таков уред. Потрачните училишта, учениците се социјално загрозени родителите и немат услови, немат компјутери, смарт телефони, немат ни интернет. Минатата учебна година испративме еден список на ученици до Министерство за образование, дека со надеж дека ќе ни помагат со таблети едно друго, меѓутоа тоа до денеска нема ништо, освен некои картички ги делиле за интернет. Санитарни услови во училиштето има, вирусот не не плаши, ни рече хигиеничарот на училиштето кој беше со нас, но не сакаше да се снима. Пандемијата ќе помине, видете го патот каков е, ја сподели маката негова и на неговите сограѓани, додека не испраќаше од училиштето.